Бајколенд. Аудио бајки. Штурецот и мравката. Едно топло и сончево лето, на работ од една зелена ливада, живееше весел штурец. Тој секогаш носеше со себе мала виолина. Од рано наутро до доцна навечер, седеше на некој лист или камче и свиреше весели мелодии. Пееше за сонцето, за цвеќињата, за ветерот што нежно ги нишаше тревките. Сите инсекти понекогаш застануваа да го слушаат и да уживаат во неговата музика. Недалеку од него, во мравјалникот под едно старо дрво, живееше вредна мравка. Таа не свиреше, не пееше и ретко одмораше. Секој ден излегуваше рано, носеше зрна жито, трошки леб и мали семиња во својот дом. Заедно со другите мравки вредно работеа, собирајќи храна за зимата што ќе дојде. Еден ден, додека мравката влечеше зрно пченица поголемо од неа, штурецот ја повика: „Мравке, мравке, зошто толку се мачиш во ова прекрасно лето? Дојди малку, седни до мене и слушај ја мојата песна. Сонцето грее, денот е долг, животот е убав.“ Мравката застана за миг, ја избриша потта од челото и одговори: „Штурецу, летото нема вечно да трае. Ќе дојде есен, а потоа и студена зима. Тогаш нема да има храна по ливадите. Мора да работам сега, за да имам што да јадам тогаш.“ Штурецот само се насмеа и рече: „Ах, ти секогаш мислиш на утре. Јас ќе уживам денес. Зимата е далеку.“ И така минуваа деновите. Штурецот свиреше и пееше, додека мравката и нејзините другарки вредно работеа. Летото полека премина во есен. Листовите пожолтеа, ветерот стана постуден, а тревата почна да се суши. Еден студен есенски ден, штурецот почувствува дека неговата песна повеќе не звучи весело. Немаше повеќе цвеќиња, ниту сочни тревки. Кога конечно дојде зимата, снегот ја покри целата ливада. Студениот ветер свиреше низ празните полиња. Гладен и премрзнат, штурецот тропна на вратата од мравјалникот. „Мравке,“ рече тој со тивок глас, „немам што да јадам, а многу ми е студено. Можеш ли да ми помогнеш?“ Мравката ја отвори вратата и го погледна. Во мравјалникот беше топло, а полиците беа полни со храна. „Кажи ми, штурецу,“ го праша таа, „што правеше цело лето?“ Штурецот засрамено одговори: „Пеев и свирев, сакав да уживам во убавите денови.“ Мравката воздивна. „Јас цело лето работев, но ќе ти помогнам. Не затоа што не си работел, туку затоа што секој заслужува втора шанса. Ќе останеш со нас оваа зима, но на пролет ќе ни помогнеш во работата.“ Штурецот со солзи во очите се заблагодари. Таа зима научи колку е важно да се мисли на иднината. А кога повторно дојде пролетта, тој не ја остави виолината, но научи да свири навечер, а преку ден да работи заедно со мравките. Од тогаш, во ливадата се слушаше и песна, и звук од вредна работа. Затоа што најдобро е кога радоста и одговорноста одат рака под рака. Поука. Убаво е да уживаме во сегашноста, но мудро е и да мислиме на иднината. Работа и одговорност денес значат сигурност утре. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.